Во ковид-центрите во болниците на земјава вкупно се лекуваат 725 пациенти со ковид-19. Има околу 600 празни болнички кревети, соопштија од Министерството за здравство за состојбата во изминатите 24 часа. Од нив 410 пациенти позитивни и суспектни на коронавирусот се во болниците надвор од главниот град, додека во Скопје тој број е 315, од кои 23 се примени во изминатото денонокие. Според извештаите од болниците кои пристигнуваат во Министерството за здравство на дневна основа, во болницата во Битола се хоспитализирани 26 пациенти позитивни и суспектни на COVID-19, во Штип се хоспитализирани 36, на инфективното одделение во Тетово има 15 пациенти, во Веле се лекуваат 34, а во Куманово 67 пациенти. Во ковид центарот во Охрид има хоспитализирано 45 пациенти, во Прилеп 50, во ковид центарот во Гостивар 15, а во Струга 25. Во болницата во Струмица хоспитализирани се 32 пациенти, во Кочани 11, во Кичево 16, Кавадарци 23, во Гевгелија 9 лица, а во Дебар 6 позитивни и суспектни на коронавирусот. Во текот на денот се испишуваат и оздравени пациенти со што ќе се ослободат дополнителни легла.